Александар Петровски ми е во продолжение, односно DJ Маци, дефинитивно ќе ви биде појасна сите оние кои што нели излегувате сте делот на ноќниот живот, па и она малку порано излегување, па и дневни забави зошто да не. Така што за првпат се дружиме во нашата утринска со DJ Маци и дефинитивно ќе биде интересно да слушнеме како младите денеска се забавуваат и се тоа она што тој има да го сподели на оваа тема, па и малку приватно, сега како жена човек. Со сите тие пропратни активности, патување и така натаму, кои што сакам да ги промобетиме. Добро ни дојде. Добро утро и на вас и на сите гледачи на Телмо Телевизија. Прво, Маци, ти благодарам што стана. Не удостои со станување, затоа што обично работата ти е таква, генерално. Но кај тебе па и не е тој случај, не само што си диджеј, туку си лаборант, па некако, верувам, добро ги играш двете работи, со оглед на тоа дека долги години со двете професии си нели, присутен. Па верувам и дека не ти е проблем кога треба да се подстане малце порано, нели? Па не сум ни човек по природа кој многу сака да спие, така да сакам да живеам малце по-турбо, да кажам. Меѓутоа и више знаеш онако ќе фатиш темпото на музиката и медицината, кондицијата ја имаш и навиките ги имаш на станување, така да не ми е тешко. Фала ти на поканата, секако. Како го кажа? Е, секогаш задоволство е. Како го кажа темпото на медицината и музиката? И како е тоа темпо на медицина и музика? Види, многу, како да ти кажам, са, музика и медицина секогаш се врзани заедно. Така, најдобрите, добра. Најуспешните операции се направени со музика во позадина. Така. За опуштање, за смирување и така натаму. А другото ми е благодарејќи на желбата, така да, знаеш, желбата која ти е посилна од се, можеш да успееш, така да лесно е. Јас лаборантската работа си ја сакам и... И не се откажуваш од неа, а и ти е прва професија, може слободно да кажам. Така? Прва, да. Прва лаборант, па после диджеј беше. Не, диджеј па лаборант. Да? Така беше, да. Ја имам друг печат, добро. Не, да, средното го запишав прво медицина, така? Медицината ја запишав, па почав со диджејството, така да. Да. И не се откажуваш од... Не. Нема откажување, зашто си ја сакам таа работа. Хумана работа во секој случај, така да не се откажам, но што си ја сакам исто како музиката. Добро, музиката малце поише, ама и тука и медицината. Добро е што си ги погодил двете работи, посебно она лаборантската можеше да дојде до израз кога беше корона, така да што диџејската впрочем ја немаше. Па така да некако добро ти се одбрани кога едно не оди да речеме друго. Две години, нели толку беше, две години пауза од музиката. Медицината е тоа што викаме нели да капе од некоја страна да не извади, така да имав пауза и од медицината, меѓутоа пак заради ковидот мораше да се вратам и после тоа стои си продолжив. Супер циркулираш, да, и добро си снајден генерално, нели, како млад човек и финансиски, нели. Сега на друго сакам да те подпрошам, генерално, нели, и по медиумите се зборува и практиката е таква, за жал, многу од медицинските лица си одат надвор од државата, а и професија која што, нели, прилично се цени, било каде надвор. Може би јас ке си отидам, ама се дека ми трае музичката кариера, дека ми трае ке бидам тука, затоа што... Верувам дека тоа те држи. Многу подобро се заработува од медицината во нашата држава. Да, за жал. Јас. Само тоа. Ај сега за оваа втора примарна и забавна професија, некако поинтересна во забавниот дел сме, друг пат ќе те викнам во тема на ден околу испитување на крв да пеам. Дај сега ова убаво, диџејството. Кој те наведе, кој беше иницијатор, инспирација и стартот во Знаеш како, многу ми се свија кога еден човек може да допридонесе за една маса на луѓе да бидат срекни или задоволни или енергични. Да. И ја би додал, и кога си ја правиш забавата по твој кеф, ти добро се забаваш, а на твоето забава се... Тревоено, да. Прво, мене ми е убаво затоа што ја сакам музиката. Второ, пак ја кажам, ми се свија кога ке ги насмеам сите тие луѓе околу мене, ке ги расположам, паралелно и јас со нив обострана енергија. И ете, идев по дискотеки, нели како мал, следев што може да направи еден човек и тој еден човек сакав да бидам јас. Не, ама како баш се случи, нели, сите млади следиме музика и така, да. Како баш се случи да пробаш да речеш чекај, можам и јас да бидам диџеј? Па, можам. Некој се дружеше, некој ти беше инспирација, јас сум човек кој си имам многу пријатели и релативно сидам по дискотеки и се здружувам ете и со диџеј и со обезбедување и со сите. Меѓутоа, нели кога ја сакаш, имаше некаде каде што требаше диџеј во моментот. Музиката ја сакаш, не, кога ја сакаш музиката и целиш кон тоа, идеш нормално према диџеите. И сега јас си се здружив уште од времето со диџеите.
еве ќе го поздравиме DJ Дела, пошто DJ Дела ми беше човек кој сакаше да ми помогне, ме пушташе да кога он имаше настап, а јас имав желбата да пуштам 2-3 песни, он знаеше да ми даде во текот на вечерта да пуштам 2-3 песни и тоа така малце си повлече малце поише. Значи мора да има некој кој што не лекета. Да, апсолутно, меѓутоа пак тоа јас ќе си ставам на себе акцент затоа што кај мене желбата многу поише јас доминираше јас. И почнав да идам по малски локали со газдите, нели што си живеам, да, разбира, да ги ете, нели да ми дадат шанса, можност да почнам да пуштам музика. Да постигнам оно што си го сакав едноставно. Добро. И од твоја гледна точка, бидејќи од 20-тина години си присутен? 26. Така му доаѓа? Да. Си остарел и ти. Не се познава. Не го број тоа колку сум на сцена, затоа што да, открива да, колку сме стари. Да, да, да. Не, па како се чувствуваме сега? Така, тоа е најбитно. Да. Како се чувствуваат сега младите кога се на забава? Односно, прашањето ми е, што се промени, а верувам дека се промени, имам и јас таков печаток, да, во забавата, во ноќниот живот, генерално во забавата, во локалите. Знаеш како, има големи промени и во на повеќе теми. Значи, порано се знаеше дека има, ете, карикирам, 3-4-5 места во градот кај што има забава. И тоа беше ноќниот живот. Сега, за разлика од тоа што е подобро дека има ноќен живот, затоа што почна, нели, тие малски локали. Многу поголем избор на места за искачење имаш сега, отколку порано, многу повеќе места. Меѓутоа, оно што е тоа е по-доброто, а по-лошото е што многу помалци има сега избор, односно програма на музика. За жал, тоа, тоа е според нели мојот вкус, за жал, да, малце поише превладува на балканска музика или викање на гости од надвор, отколку домашното да си го цениме. А јас имам впечаток дека најлесно денеска име на менаџерите без да вложат многу труд, да платат еден артист кој што ќе дојде со бендот или без бендот на плейбек, ќе си испее и они завршиле работа. Одлично, на сметка на тоа претходно тој менаџер се грижеше и во текот на вечерта да има некаква активност, да се случи се нешто, да се промени. Нели, добар ли ми е впечаток? Порано менаџерот се знаеше што е менаџер, сега више секој менаџер и не е тоа што е бил порано менаџер. Порано менаџер имаше задача да вика, да кани луѓе, да ги пречека на врата, да ги смести, да ги спочитува, да води грижа за се. Сега менаџерот има работа само да стави едно стори дека доаѓа гостин од негде и он ја завршил работата. Да. Него му е лесното, за разлика од порано. Да, фалат тие малку концепцијски, да, програмски малце, забави. Да, и заради тоа е тоа така. Знаеш, се оди на по-лесната варијанта, ќе го викнем овој, го сакаат луѓе, и ќе завршам работа. Сами, да. Со едно стори или едно рилсче, или нели така, објава така, на социјалните мрежи. Олесно, наместо да се потрудат, знаеш, и да се промени нешто во текот на ноќта. Впрочем, да, како да, што и ние програмата правиме, да има за сечи вкус нешто да се случува. Така. А и младите, сметам, барем мојот впечаток, се надам дека ќе ја поддржиш, веќе не се забавуваат, односно нема играње, сите се на телефон. Знаеш како, имам чувство... Нема симпатија, разговор, да, пуштање, знаеш така. Знаеш како сега, пошто редко имам можност да присуствувам на некоја забава, пошто доста сум активен или работам, ангажиран сум многу. Меѓутоа, ако ќе искочам, она што ќе го видаме, дека на оние, ајде да кажам, што викаме пост, трански музики забави, се тука негде како да се дел од чемата, па тоа слика, стори, да, дека да, сум тука присутен сум, да. А додека она балканското што е, тука више малце е тоа понамалено за да може да се пее. Да, таа е разликата, меѓутоа тоа е времињата се менуваат, генерациите се менуваат и тоа е тоа. Да, музиката се менува, музиката се менува начинот да, на комуникација и така натаму. Колку е добро социјалните мрежи, оно што го прават, толку е и лошо. Така. За да ти направиме еден интересен профил твој, нели, покрив тоа што си диже, извадивме некои фотографии, сакам и, нели, која веќе ги спомнавме социјалните мрежи, таму си го откриваме дел од животот, па некако ќе наведе да си промавети ми за тоа што ти е актуелно и тоа што ти се случува во твојот живот. Па, ајде, режи, одиме фотка по фотка, да си коментираме и да се инспирираме. Ова е помеѓу последните. DJ како DJ, секогаш занесен по опрема, па верувам дека да, требаше да се подновиш. Ова е нешто најново што е од понеделникот. Ова ќе биде инспирацијата бев за следните да забави. Да. Вчера, понеделникот бев да си ја купам и вчера прв пат најдов време да си отворам, да си уклучам, да си, нели, да си прочепкам дугмиња, ефекти, све што си има, што нуди оваа опрема и едва и чекам на настан. Колку да опремата е битна за еден DJ? Искрено, во новото време,
искрено не е битна, за жал, затоа што пак ќе кажам дека многу е побитно што ќе слушнат отколку што така, носиш. Кој е изборот од плейлистата отколку? Ете така, за жал како е така. Ти ќе ја пуштиш песната, така? Ете така. А зошто за жал? За жал затоа што па затоа што ако некој ти ја цени опремата, што сме ние на една рака што имаме вложено толку многу пари за опрема, ќе треба нели да бидеме малце по-на ниво и платени и по да кажам да имаме некое приоритетно викање. Меѓутоа, ете денеска е битно што ќе пуштиш, а не на што ќе пуштиш. Меѓутоа ке мене ова дека треба да си еден целосен продукт, нели, да изгледаш професионално со тоа што го работиш. Јасно, тука се сложувам, така е. Да. Овде со сопругата две фотографии од две различни патувања. Не ми ги брзајте режија, затоа што имам ја овде да прашам, прилично тазе во брачниот живот. Па како е? Нели, како викаш ти на шала, клекнувањето не беше тешко, после е тешко. Не, ме издавај, ме гледа. Ајде да се зезаме. У моментов ме гледа, ке рече што си зборал там. Не. Види, прилично сме воздржани, ја и ти обично заеме да се зезаме, но прилично сме културни на телевизија. Супер, искрено е супер, да. И верувам поддршката исто така и од нејзина страна, тоа е најбитно, тоа сакам да те прашам. Криво ми е само што не си ја најдов порано, да си ја најдев порано и порано кога завршав тој чин на клекнување и ке си влезав во брак, меѓутоа нели се случува кога треба да се случи. Се случи ете сега пред некој период година и полколку више направивме толку да. И поддршката ми е најбитна и најголема, секогаш е тука, да, апсолутно многу ми е поддршка и за пуштање дојде музика. Дојде со тебе на настапи? Молам? Дојде со тебе на настапи? Знае да дојде, да. Да, да. И не знае колку и дозволува работата, меѓутоа знае да дојде. А тебе ти е попријатно кога е тука или кога не е тука? Искрено кога е тука. Така? Наискрено затоа што ми е, не знам, енергија ми е, сакам да ми е тука, пошто кога си ја гледам, посум си смирен дека ми е тука и така инспирација, се извади сега со клекнувањето. Да, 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 да. Се извади, да. Па и верувам дека тоа е така. Па да, искрено, така. Наискрено, да. Одлично. Ајде одиме следна фотографија. Ова е нова тетоважа претпоставувам, така ли? Да, сега. Ја собра на две вераци, има место уште? Има, никогаш нема доста, да. Ги одбираш случајно некои што ти се допаѓаат и нормално асоцираат на она што го работиш или и со повод тоа што го работам и секогаш со значење, да. Сите имаат значење? Сите, буквално сите. Конкретно еве ова сега што ја покажавте е музика, меѓутоа јас пошто сакам све да биде на позитивно, да нема некоја, нели ајде да кажам лоша енергија или нешто лошо на мене, тука ми е стајана музиката или животот паралелно и на моето куче. Моето куче е дата на раѓање, само дата на раѓање. И ете, за жал, се уште ми е живо, меѓутоа идеме малце на лоша насока, меѓутоа сакав да си ја бележам само датата на раѓање. Преку е линија на живот и односно ова е датата на раѓање. 9-ти месец, 12-ти ден и 11-та година. 2011-та. Да. А за сопругата има место? Сопругата е нова. Сопругата е нова. Уште одбирате? Да, да, да. Уште бираме. Добро. Ајде, следно фотче. Да видиме што ќе биде интересно, леле, како инспирација. Е, на ова, а двете ми ги споиле. Добро, прво ќе те прашам околу кулинарство, нели како тазе женат, кој готви слики дома. Какви слики си си? А втората е за забава, за која што ќе се задржам и нешто што, нели, последно, да, како тренд забави си ги преферираш и прилично успешно се спроведуваш. Првото, ајде. Прво ова што ставаш на мајонези. Следен пат во кујната ќе те викнеме. Првото е знам да готвам, меѓутоа многу малце, пошто сопругата ми готви многу убаво. Аха. Ја не сум мрлив, она готви многу убаво. Ете, сега мешето кај ќе биде, да, за година-две. Меѓутоа, оно што јас го сакам и сакаме да го направам. Конкретно на сликата е руска салата за празниците што беа. И јас ја правев и реков, пошто нели основните работи, јајца, макарони, да, супа. Многу комплицирано. Да, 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 се друго е комплицирано. Руската салата, реков дека јас ќе ја направам и ете, се овеко веќе тој момент што и јас нешто направив. За да после тоа е многу битно. Знаеш, за правење. Руска салата не може да остане. Добро. Особено за празниците. Да. Добро, готово. Сакам малку да одвоиме време за она второто, нели? И конкретно се разбира твојата работа, диджејството и забави кои што се актуелни последниот период. Интересно. Искрено, знаеш како се трудам да вратам нешто што ни фали во музиката
или нешто што па и јас го сакам и го ценам и го почитувам. Јасно. Решив да направам македонски евенти, македонска музика, а паралелно со истото да ги спочитувам и нашите артисти, пејачи. И решив да пуштам еден македонски сет, а паралелно и македонскиот пејач да изведе дел од неговите песни. Ке те вратам на забавата, тука само сакам да те подпрашам околу македонската музика, кога веќе ја спомена. Знам дека си поборник за македонска музика и добро е тоа, нели, диџеите, посебно диџеите да го преферираат, затоа што вие што треба... што ја пласирате, така е, им се сервира на младите. Но имаме ли избор кој што од македонска музика кој што може да се пушти? Зборувам за новата. Затоа што обично, нели, кога се зборува за македонска музика на забави, се преферира 90-тите. Ете, така. Нокаут, Студени Нозер, Зана, нели? Тоа време имаше музика, според мене, завод диско, не. Повише се правеше музика, односно останаа поголем број на хитови, затоа што веројатно било до негде, да кажам, или повише самите пејачи биле ангажирани да прават многу почесто песни, нови песни. Е, сега, тие песни што ги пуштаме, односно што ги пуштам јас, од тоа време, се и таму застанат и они немаат нешто конкретно ново, па паралелно миксаме со старо и ново. Е, сега, новото, она што е актуелно, нели, меѓутоа, нема нешто доволно добро како во минатото, за да може да биде цело време во континуитет нова музика македонска, нова, нова. Има, па ќе кажам, нели, чесни слушаци. Тоа се Дејан Кало, Зано, нели... Сладкар, еве, конкретно Сладкар инвестира носно во нова музика. И он си вади музика, два понаситираат они музиката. И меѓутоа, се покажа дека и оние старите хитови се многу добри и ги бараат за пеење. И младите генерации. И младите генерации, конкретно и ги знаат, искрено. Јован Јованов, Елдер Мекич, Ерзана, Тамара си е тука. Да, и оние што ги спомнав, но као од времето Студени Нозе, нели? Они си ги, и си ги бараат, и си ги слушаат, и си ги пеат. И се покажа во пракса дека е одлично. Дека хит е хит. Хит, стариот, што викам јас, стариот добар хит никогаш не умре. Да. И уште само да те вратам на овие нови забави кои што си ги враќаш и се актуелни, нели, кај што се прекинав. Беа Сара Мејстон и Зен Ламбе на едно од забавите, да, нели? Да, да, да. Поздрав до Минт, таму се правите, во Минт ги правевме, поздрав до Зоки, до Минт. Таму ги правевме... Што беше идејата, концептот? Сега не се врзуваш за локално, што беше и дали се оствари, дали најде на добар фидбек? Да, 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 буквално се оствари и тоа се оствари во, да кажам, во работна недела, во вторник, во четвр, во Божден, да, не сакам да кажам Божден, во Божден се оствари, се покажа дека во вторник може да се наполни локалот на македонска музика. Јасно. Нели, си поканувавме гости, си ја викнавме Сара, на Сара се наполни, на Ламбе, на Тони, кој имавме следно... Мислам, имаме ние уште програма, јасно, уште јасно. За... Концептот е, тие изведуваат и нешто во живо? Да, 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 да. Буквално си почнувам, јас си ја заграм публиката со македонска музика и потоа они си... И во склоп на забавата, и во склоп на забавата, они си влагаат... Вокал. Вокал си влегува си ја пе и неговата песна и нешто од времето, нели, за да биде и поинтересно. Па очигледно дека и успешно ќе продолжи таков тип на забава во недостаток, нели, на ангажман на нашите пејачи, а од друга страна, нели, може да се слушнат и не само нивните песни, па нели да се направи еден добар пакет за журка. Така, апсолутно. Паралелно најбитно е да се испочитува и она што е нашето македонското. Јасно е. Епа, јас мислам дека испочитувавме све што требаше да кажаме, барем во оно што јас имав како концепт. И твоје денешно представување и гостување. Наистина ти благодарам за доното време. Фала ти на тебе на поканата. И тука сме си. Много брзо ми помина, ама... Ајде, следен пат и малце повеќе ке поседим. Домакински. Домакински, да. Те чекаме пак. Фала ти.